Година и половина од најавата, Македонија се уште нема банка за мајчино млеко. Проектот лани во април го најави Министерството за здравство, а банката за донирано мајчино млеко требаше да функционира од почетокот на 2015-та во склоп на Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство. Буџетот за проектот банка за млеко е 5 милиони денари, но дали и кога ќе се реализира нема информации. За сега мајките кои не ги дојат своите новороденчиња користат адаптирани млечни формули како замена за мајчино млеко. Во минатото пак таква банка не била ниту потребна. Секое новороденче добивало мајчино млеко бидејќи пристапот на мајките кон доењето бил многу поразличен од оној денес. Тинка, Босилка и Ратка ги споделија своите искуства, но и сеќавања за доењето некогаш. Лично јас сум дојала дете од Костурново. У болница жената немаше млеко и сестрите викат, детто плаче, нати го што сакаш му прави, вика. А неле, у болницата. И го дојах, детто беше машко, моето беше женско, мораме да контактираме се, па тие се рачунат како брат и сестра. Што цицата од едно млеко и така контактираме човецата още. И дојде една бабица и вика, која жена, вика, сакта, вика, да го додате това детенце, вика, сноше, донесеме майката, вика, не е арна, детто, вика, да го додате. И аз право преявих пръва. И за маго дето додека бех там, тогава не држа по много болнистах. Со отворено срце и со многу љубов пристапувале порано мајките кон доењето. Не смееше да има дете без млеко, вели Босилка. За двете керки имах млеко, а за трето нема. Нема, нема, нема и на третиот ден нема. И сега шо ќе му правам това бебе, јас и трите деца дома ги родих. Јас си бех се, бабица, сичко јас. И нема, и сега шо да правам? Ќе викнеме кумшиката да го задое. Може ќе ми дојде млеко. И викнаме кумшиката, она го задои детето. Колко, да кажем една неделя, да кажем помалко, повеќе, е това е. Ништо не е исто како порано, велат нашите соговорнички, па и ставот кон доењето. А има жени, кумшики, близки, сестри, и имало, и има, дека ги задоват децата. Едното дете ќе цице на таа града, другото дете на другата града. Това е точно. Сега друга жена да го вземе детто на туѓа жена, да го тура на градите, сестра да ја нема да го надоа. Од 1 до 7 август се одбележа Светската недела на доењето. Според истражување на УНИЦЕФ, во Македонија 90% од децата биле доени во одреден период, но само 23% од мајките практикувале ексклузивно доење.